Тројца вработени во комуналното јавно претпријатие Водовод биле физички нападнати од граѓани додека отстранувале дефект на водоводната мрежа, при што се здобиле со сериозни повреди. Според одговорните, еден од работниците има скршеница на ногата, вториот добил удари и повреди на главата, а третиот поминал со полесни повреди, но доживеал психички стрес. Овој инцидент се случил на улицата Бел камен во Кочани, откако работници од групата за одржување и за теренски интервенции биле повикани да поправат водоводна цевка што била оштетена при градежни работи кои ги изведувала друга фирма. По нападот вработените побарале лекарска помош. Еден од нив има гипс на ногата, другите двајца ја добиле потребната медицинска нега, но според лекарскиот наот неопходно е сите тројца да мируваат, па веќе се на боледување. Истакна техничкиот директор на Водовод Драганчо Ставрев. Случајот бил пријавен во Одделението за внатрешни работи во Кочани, а полициски службеници направиле увид на настанот, пошто се очекува соодветна пријава.